Ovo je istorijski dan za Republika Makedonija i seko od građanite deneska treba da bude srećen što ke možeme da ga ostvarimo našte vekovni ideali, a to je Republika Makedonija kako samostojna i suverena država da stane del od NATO alijansata i od evropskoto semejstvo. Očekujem da imame miren den, da imame demokratska, civilizirana atmosfera во кој граѓаните ќе ја носат самостојно одлуката. Очекувам дека секој граѓанин денеска ќе го каже својот став во однос на Македонија и во однос на иднината на нашите деца. И посакувам вечерва Македонија да слави заедно со сите граѓани на Република Македонија заради сериозниот исчекори напредок кој ќе ќе го направи за својата иднина. Вчера МВР ги повика сите граѓани кои што ќе забележа дека ќе има попречување во однос на фотографирање. Има ли пријави до сега и како е од текот на утрината? Изборниот ден започна мирно. Секако дека доколку се случи да имаме нарушување на изборниот процес, дали е тоа надвор од избирачките места или во самото избирачко место, ќе интервенираме заради тоа што никој нема право да го загрозува изборниот процес, никој нема право да врши притисок врз ниту еден граѓанин на Република Македонија кој што сака на демократски начин да го изрази своето граѓанско право. Јас очекувам дека нема да дојде до таков случај, туку напротив, граѓаните ќе можат самостојно и слободно да се изјаснат на овој референдум. Очекувате ли успешен референдум? Да, очекувам успешен референдум, затоа што ова е момент кој што не обврзува сите нас. Ова е момент во кој што правиме нешто за да оставиме на нашите деца, да имаме оставено нешто во наследство.